Општина Новаци прераспрва од рурална во урбана општина, препознатлива и надвор од земјата. Подобрувањето на условите за живот во една од најголемите општини во територија, но и најслабо населената во републиката, 8 години во низам е грижа на Лазар Котевски и локална самоуправа на Општина Новаци. 2012-та ќе остане запаметена за новачани и жителите на Пелагониската општина по многобројните проекти реализирани токму под палката на Лазар Котевски. Асфалтирани се локални улици во селата Новаци, Добромири, Живојно, Бач, Гермијан, Брод. Изграден е пешачки мост на 10-тиот канал во селото Новаци и 2 пешачки моста во селото Градешница. Новата општинска зграда во Новаци дори впечатлива фасада, а во дворот на општината започната изградбата на паркерно уредување со споменик на Редополје Добровенски и фонтана. Изградбата на бензинската станица во село Новаци привршува, а во почетна фаза пак е проектот за споведување на парно грејење во Новаци модулар Битола, Телетерма. Новачани во 2012 година зачекорија убаво уредени тротоари и осветлени улици. Лазар Котевски и администрацијата која ја предводи, лани реализираа водоводни мрежи во Арматуш, Грумази, Орехово, Виварци, а Демојде започна и изградбата на главен цевковод за селата Горно и Долно Агварци и Далбеговци. Непомалку внимание беше посветено на образованието, културата, спортот. Реконструирани се училиштата во селата Рапеш, Бач, Гермијан, Живојно. Ракометни игралишта изградени се во Горно Агварци, Новаци, Далбеговци, а поставени се темелите на новата спортска сала во основно училиште Славко Рубарковски. Промовирани беа книгите од Елизавета Јончич и книгата за Мариот Споделинскиот војвода Редополје Добровенски. Градоначалникот Лазар Котевски во изминатиот период ја користеше секоја прилика за промоција на можностите што ги нуди општината за алтернативен туризам на сите населени места, а особено на Мариовскиот крај. Општина Новаци под раководство на Лазар Котевски, иако рурална во својата суштина, заради резултатите постигнати изминатите неколку години, стана препознатлива во Република Македонија по напорите да се урбанизира. Градоначалникот Лазар Котевски од Општина Новаци е вечерва тука со нас, повелете. Да се заблагодарам на моите гласачи кои не изгласаја како најдобра рурална општина во регионот. Јас немам многу да зборувам, ваква благодарност, Општина Новаци во изминатиот период реализиравме доста проекти, кои поголеми, кои помали, по поголем број. Огромен е предизвикот да се биде градоначалник на Општина Новаци, а исто така и огромно задоволството. Јас тоа го осетив во изминатите 8 години, контактирајќи и соработувајќи со моето население. Новаци како Општина е големо место и предизвикувачко место за добро живење. Ние како Општина ќе ги обезбедиме тие услови и е посакувано место за живење кои сака по нашата општина. Ви благодарам за таквата награда. Благодарам уште еднаш и учестници за најмалата.